Претставници на медиумите, почитувани граѓани. Денеска сме овде во спортскиот комплекс Соколана да упатиме неколку пораки од нашата изборна програма. Заедно со носителот на листата на кандидатите за советници од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како и нашите поддржувачи во коалицијата. Сакаме да порачаме дека ќе дадеме можност дополнително да се развива спортот во нашата општина. Ќе го решиме горливото прашање со спортската сала во Средното техничко училиште Наце Буѓони. И ќе ги преиспитаме сите одлуки и директно ќе инволвираме во општината во решавање на судбината на сите спортски комплекси во општина Куманово, кои што во моментов се земени од страна на концесионери, кои што се издадени од страна на поранешните власти и дадени на користење, а не се инвестира ништо во нив. Имаме намера, како идна власт, да се инволвираме во развојот на спортот и да побараме овие објекти да се дадат на општината. Почнувајќи од градскиот стадион Куманово, Соколана Куманово, спортската сала во Куманово и сите останати спортски, фудбалски и друг вид на спортски терени. На овој начин ќе дадеме несебичен допринос во развојот на спортот во општина Куманово и конечно еднаш младите луѓе во Куманово да добијат можност да водат здрав и нормален спортски живот. Но немаме намера да застанеме тука. Сакаме да продолжиме и со комплетна реновирање на спомен Костурница во Куманово, каде што планираме нови зелени површини, каде што планираме нови трим патеки и шеталишта. На сите места во градот, каде што имаме зелена површина, ќе ја збогатиме, ќе превземеме обврска да ја одржуваме и да изградиме нови трим патеки и поставување на урбана опрема за одвивање на спортски активности. Исто така, би сакал да нагласам дека ќе влеземе во поголем број на проекти заедно со Владата на Република Македонија во делот на капитални инвестиции, да го смениме животот и односот кон спортот во нашата општина и нашиот град. Почитувани, ве повикувам да дадете поддршка на овој концепт и оваа визија, предводена од мене, вашиот кандидат за градоначалник Максим Димитриевски и сите колеги советници на кандидатската листа. Ви благодарам.